Производителите на возила со години тежнеат кон третото ниво на автономно возење, но тоа уште никој го нема постигнато, барем не на комерцијално ниво. Затоа и краткото соопштение од Хонда, во кое се наведува дека започнува продажбата на унапредениот Legend, ги збуни сите. Не е во прашање тоа што овој модел е веќе длабоко остарен, туку тоа што најновата генерација на Honda Sensing системот за помош на возачот со кој ќе се испорачува има вакви можности. Карактеристика на нивото 3 на автономното возење е што се преоѓа од делумна на условна автоматизација, што значи дека автомобилот сам го следи своето опкружување и има можност самостојно да донесува одлуки на основа на моменталната ситуација. Новиот Honda Sensing систем го може тоа контролирајќи ги сопирачките, управувањето и работата на моторот, што овозможува автомобилот да ги задржи растојанието, брзината и да менува ленти без никакво влијание на возачот. Тој сепак нема да биде оставен да гледа филмови на инфозабавниот систем, бидејќи ќе биде информиран за сите дејности што ги превзема автомобилот, кој е способен во итен случај и сам да застане настрана на безбедно место. Од Хонда тврдат дека ова е докажано со симулирање на 100 милиони различни ситуации и поминати 1,3 милиони тест километри. Но сепак, колкава е вистинската ефикасност на системот, ќе можат да се уверат само 100 избрани купувачи на Legend во Јапонија, кои за него ќе платат по 92.000 евра.